Кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМНЕ за Кочани Иван Иванов денеска на пресконференција се заблагодари на граѓаните од општината за дадената поддршка на претседателските избори што се одржаа вчера. Од ВМРО-ДПМНЕ се задоволни од постигнатиот резултат и, како што изјави Иванов, во Македонија и Кочани се одржаа фер и демократски избори, на кои во првиот круг од изборите најмногу гласови освои кандидатот Ѓорѓе Иванов. Сакам да ви се заблагодарам на сите кои што излегоа да гласаат и ја дадоа својата поддршка за Иванов, со што во Кочани Иванов освои 10.628 наспроти 8.291 глас напротив кандидатот Пендаровски. Резултат и разлика кои говорат само едно, а тоа е дека народот ја препозна разликата, дека народот сака луѓе на кои ќе може да им верува и од кои ќе знае што може да очекува. Во вториот круг ќе се обидеме да ви ги претставиме во целост сите 2046 проекти во новата изборна програма. Искрено се надевам и очекувам дека многу од оние кои не гласаа или го дадоа својот глас за некои од другите кандидати, ќе ја проследат со внимание нашата кампања и во нас, во ВМРО-ДПМНЕ, ќе го увидат нивниот вистински сојузник за иднината. Вчерашните избори беа мирни, фер и демократски, што значи демократска зрелост на сите граѓани и на сите институции. Затоа, одржувањето на фер и демократски избори им го честитам на сите граѓани. Искрено се надевам на фер, демократска и мирна атмосфера и во вториот круг, тоест за предвремените парламентарни избори.